Никогаш немојте да бидете пчели. Поминаа 15 години, но никогаш нема да ја заборавам приказната. Ја слушнав на една работилница. Говорникот длабоко зеде воздух. Изразот на неговото лице се смени, како да ќе ја споделеше тајната за смислата на животот. Ја сподели. Тоа требаше да стане наша тајна која за возврат ќе ја споделуваме. Ставате, вели, празно шише хоризонтално покрај прозорецот, со дното свртено кон стаклото. Низ прозорецот влегува сончева светлина. Ставете пчела во шишето. Пчелата е паметен инсект, вели, и го нагласува зборот паметен. Пчелите за сѐ имаат правила, за жал тешки и брзи правила. Пчелата знае дека излезот е кон светлината, нема двоумење. Затоа таа постојано ќе лета кон дното на шишето и никогаш нема да излезе. Набрзо ќе умре. А сега, продолжува говорникот, да ставиме мува во шишето. Мувата е глупав инсект. Мувата не следи правила. Таа знае дека не знае. Затоа трага по одговори. Мувата ќе лета наоколу, горе-долу, лево и десно. На крај ќе успее да излезе од шишето. Ќе преживее. Немојте да бидете пчели, ми рече. Одбегнувајте ги пчелите. Секогаш бидете муви. Знаете дека не знаете и барајте за да дознаете. Забележувам дека луѓето се затвараат во кутии како оние стари тешки метални сефови. Ставаат комбинации на бравата и се заклучуваат внатре. Некаде попатно дури ја забораваат комбинацијата, а потоа забораваат дека се заклучени, бидејќи кутијата станала нивниот свет. Им зборувате, но не ве слушаат. Им го покажувате излезот, но не го гледаат. Станале пчели. Проблемот не е во она што не го знаете. Проблемот е што мислите дека знаете. Колку повеќе мислите дека знаете, толку повеќе се заклучувате внатре. Сте завршиле со образование, но не и со учење. Продолжите да учите до последниот ден. Примајте го знаењето и потопете се во неговата светлина и топлина како на утринското сонце. Нурнете во животот. Не дозволувајте денови залудно да бидат потрошени. Учете од нив. Не прашувајте колку пари треба да заработите. Запрашајте се што треба да научите. Таков живот заслужувате да живеете. Сократ рекол: „Знам дека ништо не знам.“ Еден од најголемите умови на светот бил мува.